зборат за Чаир, како се прават далавери на државно земјиште, како не се плаќаат комунали, како без дозволи се гради, како приклучоци без дозволи, како се прода. Тексас прав, значи уста не отвори. И сега наместо на мечкин камен да се збори за историја, за херојство, за два Илиндена, за она ќе збори за право и правна држава. Уста не отвори претседателот на државата за Чаир. А еве, јавно сакам да кажам, тоа, претседателке, не ти се случува само во Чаир. Во многу општини ти се случува и тоа откако е донесен овој проклет закон 2011 до денес. А и тоа, професорката по право, замислете Гордана Силјановска да си беше опозиција или кај што беше опозиционен пратеник, а за претседател на кривичен суд да го стават 11 рангираниот. Леле, кој ќе зинеше, ле, па таа уста немаше да затвори. Крениците ќе излетаа. Нон-стоп ќе збореше. Како може, да, квалитет нема, па ќе цитира некои странци како зборат, па ќе кажува некои латински изрази, па не, о, ќути, професорка по право беше. И нели не збори она за право и правна држава. Да Така личи. Исчистили Така корупцијата. личи. Ги